Stadion. Dobar den. Dobar den. Se javljam od Mogila. Od Mogila? Da. Лично да го прашам министерот. Има ли патиште за прајање кај вас таму? Да, се прави од дел, се прави од пред Могила, се и од Битола према Прилеп. Ајде, министере, повелете да ве слушнам. Патот кој што е од Битола? От, да, од Тополчани до Битола. Да се поврзи на сто патот, така? Низ Могила шо врви. Небе, регионалниот го, пат шо е? Регионалниот пат. Го почнавте пред две недели. Се сликавте и ги кренавте машињето. Не, сега ќе биде направен, значи и ти знаеш дека... Како бе, не, јас сум советник во Могила, значи јас лажам. Не реков дека лажиш. Јас сум тој што го организираше штрајкот на млекарите, што го организираше Бучински од Могила, каде што нашите пари се земени за патишта. И чекавме ние ребаланс. Зошто ние да чекаме ребаланс, кога имаме ние буџет за тоа? Дајте ни го буџето, па вие чекајте ребаланс. Значи, чекайте, до кај се гради ли нешто? Слушајте, не само сега полет. Значи, пред две недели се сликавте, направите 100 метра пат и машињето се кренати. Трап лажи, баба не лажи. Дојдете на лице место, со се камера видете дали сте гради или не. Добро. Шо фирмата, фирмата што треба да гради, што ги нема, си отишле, што? Фирмата што треба да се гради, ги крена, оти треба да се преслика на друго место со министерот. Значи, не, не, Груевски го правеше тоа, не ние, не, Груевски го правеше тоа и пато ќе биде доправен таму. Значи, министер, сека дека... значи вие е увервате Пелагонија дека се гради, па еве, еве, Боже, мили ве цела Пелагонија е тука, пред така дене, да снимки видете пред... кај мене на Facebook, чеки, сега, зборуваме за пред 10 дена, така? Абе за пред 10 дена се направи. Зборуваме сега и тактиките од Груевски беа тие, дојди однеси ги машините, сликај се и замени си, значи не одие се направи ни пати што се каде. Значи истите финци ги работи, не, не. Нема машини, не, господине, не, не, нема. Не, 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 може да има ситуација за денес со било каков проблем. Абе како денес дека... човек, ама не, че проблем не се гради, бе, каков денес. Види, значи види, че продолжи да се гради патот, сигурен да бидеш и согласно рокот ќе биде завршен. Ама ќе се вратат машините од сликвање. Добро, вака, вака, еве јавно. Кој е рокот, кажете ми? Вие како советник, 10 дена има од кој почна патот да се прави. Пролета требаше се направи. Тој до пролета требаше се помини. Могила, Будаково, значи кој кој падве, кој кој лаже влада, значи лажи тотално, да налечува. Добро, еве, ветување дава дека ќе биде направен. Не, никаде не кажав дека лажиш. Ајде кажете од кога, значи од утре ќе се кажам дека лажиш, туку кажам само дека не. Од понеделник ќе се почне. Значи лажи, не, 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 јас ти кажам дека согласно рокот ова што го кажавте е точно, значи пролетта е рокот дека треба да биде патот направен. Тоа е значи од од Битола до Полчани до Прилеп, значи правиме муавет за станува збор за 17 км кај што е најоштетен. А видете, јас да ви кажам, и согласно рокот тоа ќе биде спочитуван. Еве, да ти го кажам, ако сакаш понеделник рокот, кога е дека ќе видите дека ќе биде согласно рокот испочитуван? Абе, зошто почнувате па и кревате машинијата? Почнете после 3 недели и почнете турвајте сторет. Зошто се сликвате, заминувате? Не, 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 така, се сликаме туку таму и работи, а и после тоа има одреден настанат проблем, кој што ќе биде денови вирешен и ќе продолжат со работа. Така да не се секирајте. Сека дека ќе почнете работата завршена. Се тоа е снимено, ако не... Еве, еве, согласно рокот, еве, снимено и во емисија зборуваме отворено со тебе. Така е, и јас мислам, доколку се сега се пречешлате и наново ќе биде преснимбањето, ќе биде се во ред. Ајде, поздрав, нема. Благодарам.